Градоначалникот на Штип не ги сфаќа сериозно потребите на граѓаните, тврдат од ВМРО-ДПМНЕ. Штип како град не заслужува импровизирани проекти за уредување на крстосници со нови сообраќајни решенија, како крстосницата пред Мал одмор, со што можеби во прашање е доведена безбедноста на граѓаните, кажаа денеска на прес од ВМРО-ДПМНЕ. Капитални проекти беа основните зборови за време на кампањата. Меѓутоа и после половина година од тие капитални проекти го видовме само ова триаголниче. Зарем град како Штип заслужува импровизации со кои можеби се доведува во прашање и безбедноста на сите граѓани? Затоа ВМРО-ДПМНЕ прашува дали општината ја има обезбедено целокупната документација за уредување на крстосницата и промена на сообраќајното решение? И дали сите надлежни институции на локално ниво се запознати со сообраќајните промени кои ги врши локалната самоуправа? На пресконференцијата на ВМРО-ДПМНЕ реагираше градоначалникот на Штип Благој Бочварски. Јас не можам да разберам како тие кои што беа до пред 5 месеци општинска власт овде во општина Штип реагираат за нешто кое што тие не успеале да најдат решение или не го реализирале како одреден проблем, еве, сообраќаен проблем во општина Штип. Тоа е влезот во градот, каде што е потребно зголемување на безбедноста и на сообраќајот на возилата и на пешаците таму. Затоа преминавме кон реализација на едно решение кое што ќе биде побезбедно за граѓаните и за возачите во општина Штип. Затоа не знам во што е проблемот да се реши една крстосница која што е доста фреквентна и која што бара современо решение според условите кои што ги имаме таму на терен.